Денеска во Советот на Општина Прилеп се одржа 17-тата седница, на која што се разгледува 17 точки, од кои дел беа како тековни активности на Советот, односно прегледување и расправа по кварталните извештаи на сите јавни предпријатија и јавни општински установи, кои што се задолжени да доставуваат тековни финансиски извештаи, односно квартални извештаи. Беше тема на разгледување и кварталниот извештај за трет квартал и на Општина Прилеп. Но како позначајни точки од она што би ги интересирало граѓаните, би ги издвоил и донесувањето на развојната програма од 2023 до 2025 година, во која што беа поместени неколку работи, од кои што најзначајни за наша општина се тоа што за до година администрацијата локална, односно цела Општина Прилеп, стави во развојна програма рехабилитација на улици во површина од 68.000 метри квадратни. Тоа ќе биде еден значителен чекор кој што до сега не се случил во една година да се рехабилитира толку улици, иако бевме обвинети од опозицијата дека навистина не е тоа работа која што треба да биде поставена во развојна програма. Меѓутоа, сметам дека ваков чекор до сега не е бил запаметен во историјата на нашиот град и дека позитивно ќе има одзив во граѓанството, односно во подобрување на квалитетот на движење, односно на живот комплетно на граѓаните. Тука исто така се помести она долго очекувана развојна програма која што беше предмет на расправа и минатата година, но заради објективни причини беше поместена на некој начин нејзиното почнување со изградба беше поместено за наредната година, тоа со започнувањето на градежната сезона до година ќе почне и ќе заврши доводниот цевковод за водоснабдување на населеното место Канатларци. Издвоени ќе бидат средства со новиот буџет во висина од 18 милиони денари, кои што ќе значат непречено водоснабдување на ова населено место, кое што важи за едно од најголемите во нашата општина. До средината на декември имаме ветување од раководителот на секторот за урбанизам, односно од цел сектор за урбанизам, дека ќе биде издадено одобрението за градба и во истиот момент би се започнало со тендерирање, односно со почеток на тие крајни завршни фази од административното од административниот дел на овој проект и со почетокот на новата градежна сезона почнуваме со изградба како општина Прилеп на овој дел. Односно ние најважни програми кои што беа поместени во развојната програма, морам да ги спомнам и тоа дека е предвидено со оваа развојна програма и поставување на односно градење на монтажна катна гаража во неколку катни гаражи, меѓутоа едната е во просторот позади управата за јавни приходи, тоа е мислам дека од поголем интерес за граѓаните и она катна гаража која што ни е ветени во предизборната програма, односно во програмата на началникот, во просторот помеѓу поштата и општинската зграда. Тие се два едни клучни проекти кои што сметам дека дополнително ќе го подобра тој смирен сообраќај кој што го имаме како проблем во центарот на градот. Значајно и треба да се спомне и е во интерес, огромен интерес на граѓаните, тоа што по предлог на Управниот одбор на јавното предпријатие за просторни и урбанистички планови, кое што е задолжено за вршење на јавниот градски превоз, е дека по воведувањето во сила на оваа одлука која што Советот денеска едногласно изгласа, дека од сега па натаму граѓаните на Прилеп во недела ќе можат бесплатно да го користат јавниот градски превоз. Тоа вака во кратки црти би било она што денеска Советот разгледуваше и донесе одлуки во интерес и во интерес на граѓаните за нивно за подобрување на начинот на живот, односно квалитетот на живот.